Градски од Пазарво Кочани денес работеше со посебни мерки за безбедност и заштита од коронавирусот во делот на непрехранбените производи. Иако истите беа договорени вчера на заедничка средба меѓу продавачите и Обштинскиот кризен штаб, собствениците на тезги денес од нивната примена беа незадоволни. Па не сме задоволни. Не сме, не може да се собереме, нема за сите тезгаджи место. Не сме задоволни. Тоа четврток имаме 200 дин, 300 дин. Сега отвориме. До сега не ни дава да отвараме. Сад време кога отвориме. Нема и народ. Нема толку. Сега не знаат уште народ. Само да не стават како шо беме. Они ставиат не тука на тесно место, не можеме дека да се вртеме. И довагат, нема муштерите дека да стојат.